Јас сум Стефан Едески, студент на Машинскиот факултет Скопје, абсолвент моментално. Многу сум задоволен од курсот, предавањата беа концизни, значи многу научив од овие предавања, исто и од нашиот инструктор. Ја работев на изработка на часовник, рачен часовник. При изработка користев многу команди кои ги научив во текот на предавањата и сум презадоволен се од како тоа изгледа. Дипломата многу ми значи за војднина, бидејќи имам големи амбиции да станам еден од најјаките дизајнери во светот. За почеток сакам да почнам да работам на фриленс сајтови кои ќе стекнам искуство, а понатаму во животот се гледам во Холивуд, да работам на холивудските филмови.